Сега следува првиот дел од снимките од гоцевата комицка вечер на организацијата Обединети Македонци. Гостин на вечерта беше маестро Игор Дурловски, првенец на македонската опера, македонски патриот, херој и уставобранител. Почитувани гости, добро вечер и добре дојдовте на 49-та Гоцева комицка вечер. Јас сум Никола Делов, секретар на организацијата Обединети Македонци од Канада и водител во вечерашната програма. Имам исклучителна чест и задоволство во името на организацијата на Обединетите Македонци и сите вас, почитувани гости, да го поздравам, да му пожелам добре дојде и пријатен престој во Канада на нашиот почесен гостин од Република Македонија, првенец на македонската опера, афирмиран меѓународен уметник, херој и уставобранител, маестро Игор Дурловски. Македонија.
председатели на църковните управи и на македонските организации кои са во нашето присуство, почитувани поранешни председатели на Организацијата Обединети Македонци, почитувани членови и поддржувачи на Организацијата. Добро вечер, сестри, браќа, македонки и македонци. Од моје име и од името на управата на Организацијата Обединети Македонци во Канада, ве поздравувам и ви се заблагодарувам за вашето ценето присуство. Честит Божик, срешна нова година и да ни е честит 4 февруари, денот кога во 1872 година е роден легендарниот македонски револуционер Гоце Делчев. Чествувајќи го Гоцевиот роден ден, ние ги честиме родендените на сите македонски родолјуби кои ги посветиле своите млади животи за слободата на Македонија и македонскиот народ. Не дозволуваме некои да се играат со нашите национални чувства, а тие да се врвни политичари во незаконска и неморална влада во Република Македонија. Не дозволуваме воопшто да се разговара за етничката припадност за нашиот великан и апостол Гоце Делчев. Гоце е етнички македонец, роден во Македонија, од родители македонци, кој си од свој живот се бореше за ослободувањето на Македонија и македонскиот народ, како и обесправените малцинства во Македонија. За оваа цел и го положи својот млад и бурен живот. Затоа одбиваме секаква врска и соработка со поединци и установи кои го сменија името на нашата татковина Република Македонија и се обидуваат да ни го сменат етичкото име и македонската национална историја. Но мора секој да знае дека порано или подосна ние, национално свесните и храбри македонци, ќе си го повратиме државното име Македонија, ќе си го вратиме, како службено знаме, македонското 16-тако златно сонце,
ќе си ги зациментираме за секогаш македонската етничка припадност и македонскиот јазик. Имам еден сон кој секогаш ми се повторува од моите младешки години. Ова не е ноќен сон, кога спим, туку сон со кој станувам, го поминувам целиот ден и легнувам со него. Тоа е сон Македонија да биде цела во своите етнички, природни и одржливи граници. Македонија без граници, да нема граница помеѓу Битола и Лери, да нема граница помеѓу Струмица и Петрич, да нема граница помеѓу Охрид и Поградец, да нема граница помеѓу Отешево и Пустец, да нема граница помеѓу Гергелија и наш Солун, да нема граница помеѓу Делчево и Благоевград, да нема граници и делби во живото македонско ткиво. Додека јас, а сигурен сум дека и многу од вас имате сличен сон, размислував и вие сигурно размислувавте што и како треба да се направи за остварување и исполнување на сонот за Обединета Македонија, настаните не претекнаа и во раце и од раце ни е одзедова државноста во единствениот дел од Македонија каде изградивме држава. Без разлика колку години ќе земе да се го оствариме сонот за Обединета Македонија, ние сепак мора да мечтаеме и секојдено да работиме кон остварување на тој сон. Има многу примери во светот кога народите мечтаеле за својот совршен сон и само тие кои никогаш не се откажувале го постигнале. Еден пример за најдолгото чекање, погоден момент се евреите кои по 2000 години прогон од својата татковина, конечно повтората светска војна и најголемата трагедија која ги снајде, тоа е Холокаустот, си основа своја држава во лицето на Израел. Нешто помалку години за остварување на еден сон, кој најдобро беше представен од Мартин Лутер Кинг, беше сонот за слобода и равноправност на црните американци. Нив им зеде околу 250 години. Сигурно е дека нас ќе ни земе многу помалку години да си го свариме сонот, но важно е да сме истрајни и достојни на великаните како Филип II Македонски, неговиот син Александар III Македонски, цар Самуил, Карпош, Ѓоргија Пулевски, Јане Сандански, Ѓорче Петров, Крсте Нисилков, Методија Ченто и секако Гоце Делчев, човекот чиј релевен го славиме вечерва. Да не заборавиме дека Македонија е поделена од 912 година пред само 108 години. Да не заборавиме дека само 32 години по делбите нашите великани од Втората светска војна излекоа победоносни и на еден дел од македонската земја успеа да основа македонска држава. Замислете, само 32 години по делбите и Бугурешкиот договор, кој требаше да ја зациментира делбата, македонскиот народ воскресна од пепелта и основа своја држава. Не ни треба 2000 години како евреите, бидејќи нашите великани темнеа за да искористат секоја можност за своја слобода и држава. Така и ние сега треба да темнеме за секоја можност и веднаш да ја зграпчиме. Следните собраниски избори во Република Македонија се една од тие можности која мора да ја зграпчиме преку избор на слободоумни, независни македонски родолјуби,
кои се кристално чисти и неизвалкани од сите досегашни антимакедонски деанија на продадените и корумпирани политичарчиња кои владеја со Република Македонија. Затоа и не е премногу да се бара ние македонците постојано и секогаш да се поздравуваме со повикот до година во слободен Солун, главниот град на самостална, независна и обединетна Македонија. Отче наш, иже еси на небесе, да святице име Твое, да приде царствие Твое, да буде воля Твоја, ако на небеси на земји. Хлеб нас насушни даш нам днес, и остави нам долги наше, ако жени оставаат нам долгов наши. И не уведи нас во искушение, но избави нас од лукаво. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ние пристоје во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Отче благослови. Благословен е нашиот Бог, постојано сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Поздрав и честитки до председателот на Обединети Македонци, најстарата македонска патриотска организација на овие простори надвор од Република Македонија, господино Драги Стојковски, до сите негови соработници за сиот успех и сиот труд кој што го вложуваат за обстој на македонскиот бит и на се тоа на што го сочинува македонецот надвор овде на овие простори. Благослов архипастерски до сите вас кои што го поддржавте овој настан. Бог благослов да се гледаме и наредната јубилејна 50-ти пат честувајќи роден ден на големиот револуционер деец Гоце Делчев. Нека е Македонија вечна на многу години. Амин. Пријатна вечер. Почитувам председател на Организацијата за Обединените Македонци во Канада, драги пријатели, роднини, мои македонци. Дозволете ми на почетокот да ве поздравам и срдечно да ви се заблагодарам за угрижаната чест да видам со вас на овој голем настан кој го слави името на македонскиот револуционер Гоце Делчев. Вечерно сум илјадници километри далеко од дома, но без чувство дека сум во дуѓина, бидејќи сум меѓу пријатели, меѓу своји, бидејќи силно ја чувствувам вашата љубов кон татковината и студеността во желбата да се сочуваме државата во овие тешки и мрачни премрежи. Токму заложбите за правда и родолюбието на големиот Гоце Делчев, денес му си повеќе потребни на секој македонец. Затоа овој настан е убава можност да се подсетиме на неговиот влог, да се поклониме пред неговото дело и храбро и одлучно да ја прифатиме нашата историска задача и одговорност да ја сочуваме Македонија за идните генерации. Ценети браќа и сестри, во изминативе две години се соочив со најголемите предизвици во мојот живот. Освен што како уметник, кој што со гордост ја представувал татковината на секаде на светот, заедно со мои мисломисленици и се посветив и на борбата за Македонија. Насетувајќи дека може да се случи тоа што подоцна, нажалост и на вистина го доживеавме, решив да се вклучам во граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, каде со денови и месеци бевме по улиците ни целата држава. Секој како што умееше и како што можеше. Сторивме се за да ја сочуваме унитарноста, да ја сочуваме Македонија за која се бореа нашите предци. И поминавме многу. Потоа, следеше завршниот удар заради бранење на Уставот, незатворен со обвинението терористичко за гузување на уставниот поредок.
и упатија силна и јасна порака дека никој не сме да им се спротистави во исполнувањето на нивните замисли за едината на нашата земја. Живот во мол и со наведната глава разделен и поделен. Верувам дека гледате и пратите како на брзина се брише, се ништи се што е македонско. Исчезува предавката македонски пред институциите, именуваат топонимите. Од соседите слушаме дека македонскиот јазик бил диалект на угарскиот. Некоја стручна комисија ни ги ревидира учебниците, ја менуваат историјата. Уште еден катастрофален пример е што веќе трета година во Република Македонија не се доделува државната награда што го носи името на великанот Гоце Делчев. Драги пријатели, македонскиот народ не сме да се подценува. Македонската диаспора исто така не сме да се подценува. Знаеме колку голем, чист и искрен е вашиот патриотизам. Вие се плашате од него, но затоа поддршката од вас за нас е драгоценна и од срце сакам да ви се заблагодарам за себе. Ова благодарност не е само од мене, туку и од македонците, кои во моментов уште лежат во затворските келии, осудени на долгогодишни казни. Во периодот што следува пред нас, стои огромна задача. Мораме да им покажеме дека овој народ, каде и да е мудар. Македонскиот народ постои. Може би е мал по бројност, но е голем по суштина и значење, а епски по својата историја, која нема да дозволиме никој да изгреши. Ние, македонците, сме повторно на носа и нивниот удар врз нашето минато, врз сегашноста и иднината на генерациите што даѓа, не прави само посилни. Она што верувам, а е заедничко за сите нас, е силната верба и оптимизмот. Ја имаме правдата и вистината на наша страна. И знам дека ќе успееме да се издигнеме и да излеземе од оваа темнина. Затоа и ни треба вашата поддршка. Со разум, со мудрост, да се обединиме за Македонија. Да му покажеме на светот дека оваа медена земја постои и ќе постои. Дека е наша и нема да дозволиме да биде територија за подкусурување. Ние, сите заедно, мораме да излеземе како победници. Посилни од кога било, можеме да победиме само сплотени заедно. Ке завршам со мудра мисла на великанот Гоце Делчев, кој верувал дека не силната индивидуа, туку организираната сила на народот, треба да издвојува победата. Да сте ми живи и здрави, да живее Канада, да живее Република Македонија. Благодарам. Целиот свет.
Igor je prtao i nova plakata koja će stane tradicionalno. I blagodar. Ime
ја следува вториот дел од снимките од Гоцевата комицка вечер на организацијата Обединети Македонци. Гостин на вечерта беше маестро Игор Дурловски, првенец на македонската опера, македонски патриот, херој и уставобранител. Погледнете. Кон Гоце Делчев. Еј, јунако главен, во светот се уште се барат човечки права. Во градиве чука срцето твое, во жиливе блика крвта твоја. Во главата се лаби мислата твоја, во нас се раѓаш и живееш вечно. Ти, јунако слави. Да се најдам на врвот од највисоката планина, за да можам од височините да го изговорам твоето убаво име стопати на цел глас. Македонија, Македонија, Македонија. Ехото громогласно да се разнесе преку океани и меридијани, за да слушнат оние што те сонуваат и во мугрите твои се будат со црвена божурика во окото. За да слушнат оние што те бараат во Канада, Америка и Австралија. Народот твој, земјо моја, татковино, дедовино, мајковино, чекори во долга парада низ улиците на Торонто. Како символ на слободарско ехо, како знаменосец, а во нас бие срцето на татковината. Сегде блика радост бујна, Гоцевиот роденден се слави денес и насекаде. Ехото допре до бурниот еги, за да слушнат оние што во тебе веруваат, плачат за тебе и веруваат во тебе за секогаш. Ехото да допре и до оние што слуша, а не заушува и не те препознава. И каменот белутрак ќе препукне од вибрацијата на гласот со зборој нашински од името твое исконско Македонија. Зошто зборот е срце, срцето и коренот на мајка ми. Таа одеше по угарот, угарот македонски. Ако вие сте македонци, ако имате такво срце, ви прилега, лично вие, сакајте го, љубете го, чувајте го, тоа име наше си е. Македонија е се што имаме. Почитувана управа на организацијата Обединети Македонци, почитувани свештеници, добро вечер. Благодарам на председателот господинот Драгин Стојковски, на управата на организацијата Обединети Македонци, што ми даде можност вечерава да ве поздравам и да ви го честитам празникот на сите македонци, родениот ден на нашиот великан Гоце Делчев. Беше кажано дека Гоце Делчев е голема личност од нашата македонска историја. Тој и сите комити околу него се бореа за слободна држава Македонија. Тие не успеа да ја видат Македонија слободна, но ние, денешната генерација, тоа го видовме и сме благодарни на сите нив за борбата што ја водеа. Денес се случуваат други работи, предавства, имало и тогаш, но поголеми предавства има денес и сето тоа се прави за пари. Треба да им се јасно
дека никој нема корист од такви пари, ниту Јуда што го предаде Христа, ниту оние што го предадува Сугарев, Узунов, Гоцета и други, и нема да се обогатат оние денес што го предадува. Македонскиот народ само ќе направат една многу голема штета на сите нас. Затоа, ние да се бориме, да го чуваме нашето име, да ја чуваме македонската нација, да ги чуваме нашите цркви овде и да бидеме заедно. Ви благодарам да сте живи и здрави. Амин. Благодарам на многу председателот. Дојде Игор, Игор, од името на Ленинското друштво, ти не даваме почи за патриотизм, што го имаш ти и ние со тебе, заедно со Ленинското друштво, една голема благодарност и од мојата фамилија, која што дава голема, силна поддршка на Организацијата Обединети Македонци, која што неуморно работиме за македонската кауза, мојата двегодишна ќерка, малото Ќосе, која што секоја вечер, кога ја испраќам да оди, да ги сонува детските сонови, ми вели, тато, ајде да се испееме онаа нашата. Ја излези Ѓурѓо на пенџерето да ги видиш комитите. Ве замолувам еден аплауз за двегодишното Крстаче. Браќа и сестри, ќе ве замолам да не ми замерите што вечерва ми шкрипи гласов и што ми се потечени образиве. Имам круткава душава од која што треба да се ослободам. И имам солзи недоисплачени за таа наша напатена Македонија. Гоце Делчев, нашиот великан, го направи тоа што требаше да го направи. Го положи и својот живот за независна Македонија. Ни остави аманет, а тоа е коренот, стеблото, гранките и по некое зелено ливче. Денешнава хунта, владата на Заев и тоа едно зелено ливче што остана на гранките, ни го умре. Вечерва сме собрани да дадеме поддршка на надежта дека ќе го вратиме животот во Македонија, дека ќе се оживееме Македонија. Браќа и сестри, верувам сте запознаени со датумот 12 април. Е датум кога јас лично ве поканувам да си подадеме рака без разлика кој колку е разочаран, без разлика колку е изневерен, да си појдеме на избори. На тој начин владата на Заев, СДСМ, ќе ги пишеме во црниот тефтер на историјата и никогаш името повеќе да не им го спомнеме. Браќа и сестри, да сте ми живи и здрави, да живее македонецот, да живее Македонија. Една е Македонија. Живи и здрави! Ви благодарам. Драги пријатели, вечерава е денот. Имењето ми Гоце Делчев. Тие работи што ги рече Гоце Делчев, ако сите ги држиме во срцата, тогаш можеме да биде Македонија една, македонскиот народ да се сака. Треба
treba da sme jednakvi i da podržime da mi smo makedonski narod i treba da sekomu da kažeme to što sme. Ja se blagodaram, dobro da se pominete večeravate. Thank you.
Yeah.